Спречување на набавка и дистрибуција на пиротехничките материјали кои во пресред на новогодишните празници се употребуваат на јавни места. Ова беше целта на состанокот кој со општинското раководство од Врапчиште, претседателите на местните заедници и дел од наставниот кадар го одржа Секторот за внатрешни работи Тетово. Имаме обврска да се потсетиме на нашите законски правила и прописи за намалена употреба на пиротехнички средства, кои се традиционални на вакви прослави, за жал. Меѓутоа, согласно Законот за прекршоци против јавниот ред и мир, тоа е казниво, казната е од 200 до 500 евра глоба. Заеднички со граѓаните да преземеме превентивни мерки за да ја намалиме веќе намалената појава на злоупотреба на овие пиротехнички средства. Тука ќе стане зборот и за безбедност на патниот сообраќај, како што кажавме, да ги почитуваме законските правила, обврски, меѓутоа пред се и обврските граѓаните према овај општина и према самите себе си, да се намалат негативните појави со злоупотребата на пиротехнички средства и други материјали, како и безбедно одвивање на сообраќајот во овие зимски услови што ни престојат, зголемена фреквенција поради доаѓањето на нашите соработници и други негативни појави кои би ни се појавиле во овој период. Петта година по ред, како се спроведуваат овие активности и истите се поддржани од раководството на општина Врапчиште. Да се информираат учениците, па и граѓаните, што помалку да употребуваат пиротехнички материјали и што помалку да злоупотребуваат при манифестација или при прослава на Нова година. Нормално и спремањето и ние како локална власт, па и полицијата во безбедноста на сообраќајот и другите мерки што треба да се преземат во текот на овие денови, очекувањата на празниците на Нова година. Значи, ова имало ефект порано, верувам дека и ова година ќе има, кога се информираат и учениците, па и продавниците што можда понекогаш злоупотребуваат и продаваат вакви материјали. Значи, ние превентивно 15 дена пред празниците ќе ги информираме и верувам дека нема да се злоупотребува ова што е забрането и не треба да се употребуваат при прославите такви опасни материјали. Секторот за внатрешни работи Тетово, со сета сериозност, повторно укажува на внимателно користење на пиротехниката, особено на големите петарди и огномети, пред се од малолетниците, кои лесно можат да ја нарушат безбедноста на другите граѓани. Се апелира, особено до учениците од основните училишта, да се воздржат од набавката и активирање на петардите. Од Секторот за внатрешни работи посочуваат дека неовластеното користење на пиротехниката е законски прекршок, за кој е предвидена глоба од 200 до 500 евра, додека набавката и дистрибуцијата на истите претставува кривично дело кое се санкционира со затворска казна од најмалку 5 години.